što cela godina od kako sme na ulicite i izrazuva me na svoj, svekoj na svoj način, so svoj pridones, so podnesuvanje na razni baranja, so dostavuvanje na razni podnesoci do nacionalnite i do drugi instituciji i ništo od sveto toa ne beše slušnato. Од власта, која што е, знаеме, ненародна, нелегитимна, македонскиот народ таа своја одбрана ја започна со самоорганизирање, ја продолжува повторно со самоорганизирање, со протести, со аргументиран приот, со изгразување на транспарентен начин тука пред собранието на Република Македонија на своите народни ставови, определби, барања и со поведување на многу значајни граѓански иницијативи и постапки пред надлежните инстанци, од кои што сега пред две недели или недела дена може би само помина, откако бевме многу пријатно изненадени кога ја чувме веста дека веќе тие наши подписи кои што ги собравме во рекордно време станаа дел и подлога на жалбата што беше доставена до Обединетите нации. Тоа го направи самиот македонски народ, така и поставена жалбата од македонскиот народ, зашто никој за сите овие 30 години на самостојна и суверена и независна Република Македонија, особено не властите, не владите кои што се менуваа, ниту еднаш не го поставија тоа прашање, дали и кој се треба да одговара за геноцидот што му се правел, што му се прави на македонскиот народ, особено од соседна република Грција. Од која што имаме намет на спор со името, а знаеме чии сојузници беа, кои беа сојузниците на Грција, кога се вршеше етничкото чистење на автохтоното македонско население од македонскиот дел во сегашна Република Грција, а кој што и беше неправедно доделен со Букурешкиот договор. И сега ние имаме проблем со соседите за своја територија, за своје население, кое што не е ниту признаено во нашите соседни држави. А тие бараат овдека ние да си го смениме името и да се уништиме како народ и како држава.